Пожарникарите во Азербејџан неколку дена по ред се обидуваат да ја смират огнената стихија која ја зафати нафтената платформа на Каспиското море. Властите соопштија дека 32 лица загинале во несреќата. Досега биле пронајдени тела на две лица, а спасувачките тимови се во потрага по останатите. Нафтената платформа долга 120 километри ја зафати пожар по бурата на 4 декември. Стотици демонстранти се собраа во Ереван да протестираат против резултатите од референдумот за уставни промени, со што Ерменија од претседателски ќе се смени во парламентарен систем на владеење. Резултатите од референдумот покажуваат дека 63,5% од гласачите ги поддржуваат промените предложени од претседателот Серж Саркисјан. Опозицијата смета дека со промените ќе му се овозможи на Саркисјан да остане на власт откако ќе му заврши претседателскиот мандат во 2087 година. Десетици наставници од пакистанските племенски региони се упатија кон главниот град Исламабад да бараат покачување на нивните плати. За време на протестите тие извикувале слогани со нивните барања до властите, а потоа извеле традиционален пашто или атан танц. Афганистанските власти соопштија дека во напад на бомбаш самоубиец во источната покраина Нангахар биле повредени 22 лица, меѓу кои и шест полицајци. Според властите, бомбашот самоубиец се обидел со автомобил да влезе во седиштето на полицијата, но го активирал експлозивот пред влезот на зградата. Во нападот биле оштетени и џамија и неколку продавници во близина на полицијата.